како човек, ми се чини дека се формира под влијание и на дедо му, да ги сака луѓето, да ги почитува, да биде дисциплиниран и да се здружува. Од неговите три животни принципи произлегува и неговото животно мото, тоа е да се биде чесен, да се биде искрен и да се биде вреден. Професорот Иванов е моќно близок со своите студенти, им помага при своите презентации, активности, при испитите, консултирањето кои може секогаш да ги имаме со него. Секој студент може да му пристапи за било каков проблем и секогаш е тука за нив. Професорот Ѓорѓе Иванов не прави национална разлика, дали некој е Турчин, Албанец или Македонец, тој е секогаш тука да им помогне на сите подеднакво. Мислам дека еден од најомилените професори на Правниот факултет. Студентите го обожаваат, неговите колеги кои што работат со него, речиси да нема професор на Правниот факултет кој нема високо мислење за професорот Ѓорѓе Иванов. Како научник, тој остави веќе зад себе, иако е релативно млад, значајни дела, особено од областа на цивилното општество. Професор Иванов е еден од основачите на политичката наука во Република Македонија, почесен претседател на Асоцијацијата на политолози на Република Македонија, а автор на неколку учебници од кои што се предава на нашиот факултет, но и професионалец кој што е често присутен на меѓународни конференции, каде што е секогаш во тек со најновото во политичката наука. Wir haben einige Forschungsprojekte schon gemeinsam durchgeführt, aber auch Tempusprojekte, das heißt also, wir unterrichten gemeinsam Studenten in Vorbereitung auf die europäische Integration. Und von daher bin ich überzeugt, dass Professor Ivanov auch einer der besten Politikwissenschaftler und Sozialwissenschaftler nicht nur Mazedoniens, sondern des ganzen südosteuropäischen Raumes ist. I think he's a highly intelligent man. He's thoughtful, he's incisive, he's creative. I find particularly interesting some of his comments he's made in conversations with me on civil society. The symbolism of his office is very important, and I think it's very important to have the right man in that office, and I think he is the right man. Професор Иванов би бил претседател со отворена врата за сите граѓани на Република Македонија, би бил претседател кој што ја почитува различноста и кој што може најдобро да ја промовира Република Македонија на меѓународната сцена. Јас тврдам дека Македонија ќе добие претседател од народот, претседател за народот, за сите граѓани на државата, кој ја сака својата земја и ќе работи само за нејзините интереси. Ѓорѓе Иванов за претседател. Еден за сите.